Ги има се повеќе, од секој град, од секое место и од многу улици. Сите тие се надпросечно интелигентни, талентирани и со неверојатна желба да откриваат и создаваат нова иднина. Но не сите имаат можност да учат, да се развиваат и покажат се што знаат, бидејќи за тоа немаат услови или едноставно речено пари. Но за голем број од нив, загрижено и несебично размислува и делува Анита Атанасова Грчев од Кочани. Низината брилијантна идеја, помош за сите, талентирани сега е здружение со име Бистри умови. Идејата ја добивме водејќи се од искуството со нашиот син, кој уште од второ оделение посетува разни курсеви во Скопје. Секоја сабота, па може и некојаш преку неделата патувавме Кочани Скопје. Ги помина сите курсеви, свативме уствари колку средства се потребни за детето да се развива и оди понатаму. И се одлучивме заедно со нашиот партнер кој живее и работи во Америка, Виктор Симјановски, кој е исто така бивши надпреварувач по математика, да го основаме здруженијето Бистри умови со цел да им помогнеме на талентираните ученици за да добијат бесплатни курсеви, подготовки за надпревари, кампови и така натаму. Колку време и требаше на господја Грчев идејата да биде реалност и проектот да профункционира? Ни треба само 2 недели реално, за 2 недели успеавме и да се склопиме која ни е целта, која ни е идејата, што требаше да работиме. И истиот тој период го основавме здруженијето и за толку кратко време од кога го основавме здруженијето успеавме да ја добиеме и првата донација. Кои се правилата за да се застане под чадорот на здруженијето и кои се критериумите за мерење големината на талентот? Секое дете критериуми нема, секое дете кое сака да учи ќе добие бесплатни курсеви без разлика дали ќе бидат во почетна фаза или во понапредна фаза. Идејата ни е да им дадеме на сите деца подршка, и оние кои сакаат да почнат, и оние кои веќе се во тој процес. Синот на Грчев, Владимир Грчев, исто така е голем талент и надеж. Информатички превенец кој својот талент и знаење го покажа потропање на многу врати и институции. Ние можам да кажам дека сме благословени за тоа што немаме проблем во финансиски план. Можеме тоа да си го дозволиме, но сето тоа не бара само финансии, туку бара и време и трупање од врата на врата, зашто и не е лесно да се најде соодветен ментор за едно дете. Да, меѓутоа дали за останатите пак да речеме оние родители кои што не се толку финансиски ситуирани е тешка работа. Па да, секако дека е тешка работа. Дел од оваа племенита идеја е и Виктор Симјановски, за кого се работи и станува збор. Виктор Симјановски е еден од основачите. Тој живее и работи во Америка. Има завршено во еден од најпрестижните универзитети во светот, во MIT. Тој, значи, веќе со години несебично помага во Сојузот на математичари. И идејата ни е покрај Здруженијево во Македонија. Тој веќе и работи во основање на непрофитна организација во Америка, со цел да прибавиме странски средства и на децата да им овозможиме поквалитетно учење. Дали вака селектираните наши бистри умови се регрутираа за странство и дали Македонија и понатаму интелектуално ќе осиромашува? Овие надпревари, например, што ги посетуваат децата и што одат надвор на интернационални и светски олимпијади, многу значат за децата, за нивни влез во престижни универзитети, но во денешно време се почесто гледаме од овие ученици деца кои остануваат и кај нас. И тоа мислам и доста добро за нашата држава. Можам да истакнам дека на нашата веб страна веќе добивме и подршка од наши бивши надпреварувачи кои се тука за било кое прашање, решавање на проблем во областа на математика, информатика и физика, кои се достапни во било кое време за било кој ученик, за било кое прашање, помош или соработка. И сите тие се бивши надпреварувачи од Македонија во областа математика, информатика и останатите природни науки, кои имаат завршено на најпрестижните универзитети во светот и веќе се со работа и живеат во странство. Дали веб страната е пристапна за сите, дали е бесплатна или што е како? Да, нашата веб страна е бесплатна за сите, секој кој сака може да пристапи во било кое време
и секоја наша активност ќе биде навремено објавена на веб страната. Кој е повикот на Анета Атанасова Грчев до родителите, наставниците, политичарите и бизнисот во врска со мисијата Бистри умови? Апелирам до сите оние кои можат да си дозволат, фирми, компании, политичари, родители, да помогнат. Ние, значи, како здружение успеавме со прибавување на донации да го реализираме првиот проект заедно со Здружение на информатичари на Македонија и со председателот професорот Миле Јованов. Ги организиравме подготовките на информатичарите кои во моментот се во хотел Граче Кочани и ќе траат цела недела. Идејата е, значи, во иднина, бидејќи следуваат многу олимпијади, и интернационални и светски, да им помогнеме исто така на информатичарите за патните трошоци, бидејќи сето тоа кошта, и апелирам секој кој што може да помогне, за да им организираме на децата достојно да отидат и да ни ја представат државата. Пред се да ни кажете која е таа листа на донатори кои што ја разбраа вашата порака и кои што несебично донираат во малите бистри умови? Среќна сум да спомнам дека градоначалникот на општина Кочани Љупчо Попазов, заедно со советниците на нашата општина Кочани, едногласно, без размислување, кажаа да за подршка на бистри умови и поголемиот дел од средствата, значи, ќе собравме од нив. Другиот дел, компании исто од Кочани и од Виница, без да размислуваат, исто така ни дадоа подршка. И еве го користам моментот да ги поздравам и да им се заблагодарам, а тоа се Европа 92, Антура, Алекс Кочани, Алфа Градба, односно Деликатес, Мак Прогрес или Винчини, Хотел Брана Градче, како и неколку физички лица кои сакаат да останат анонимни. Иако за тој краток период успеавме да им се обратиме само на одредени компании, тоа не значи дека во иднина би требало да донираат и помагаат само компании и фирми од Кочани. Значи, би сакала да го искористам моментот дека децата што се во тимовите, без разлика дали на информатика, математика, физика и останатите природни науки, исто така и талентираните ученици, за кои целта ни е од цела Македонија да ги собереме, би сакала да кажам дека во иднина секој од било која општина, од било кој град може да ни излезе у сусрет, да ни помогне и да донира.